Лишени од слобода, три лица меѓу кои едно од кучани поради основи за сомнение дека сториле кривично дело криумчарење мигранти. Имено на 4. март 2022 година, околу 20 часот на регионалниот пат од Брана Мантово кон Крстосница за Неготино, поточно во близина на место викано 20 километар, полициски службеници од полициската станица Радовиш ги лишиле од слобода ЕГ 33 години од село Бучим, Радовишко ОХ 34 години од Кочани и БЈ 38 години од Конче, поради сомнение дека организирале превоз на мигранти од Сирија и други земји. Лицата биле однесени во полициската станица Радовиш, а возилата Volkswagen Touareg со радовишки регистерски ознаки, собственост на ЕГ, и Ford Mondeo со кочански регистерски ознаки, собственост на ОХ, биле одземени. Во текот на денот ќе биде поднесена кривична пријава поради постоење на осомнение дека сториле кривично дело криумчарење мигранти по член 418 од Кривичниот законик.